Добро вечер, почитувани гледачи. За да има доволно струја, јаглен и мазут ќе се гори во огромни количини во трите домашни капацитети за производство. Парното во Скопје почна на газ, но неизвестно е дали ќе продолжи. Што ако продолжи на нафта, како воздух ќе дишат скопјани? Која ќе биде цената по здравјето на граѓаните и по природата? Дали енергетската криза ќе биде оправдување за новиот бран загадување на животната средина? Ќе треба ли повторно да се молиме да задува ветар? Скопје е единствениот главен град без пречистителна станица, а постоечките низ државата покриваат само околу една третина од населението. Колку тони отпадна вода се којдневно се влива во реките и езерата. Прогласивме нов национален парк, а во него мали хидроцентрали, дивоградби, дива сеча. Личи ли Маврово на национален парк, а матка на споменик на природата? Зошто имаме толку ниска еколошка свест? За овие, но и за многу други теми кои ја засегаат јавноста и граѓаните, ќе разговараме со министерот за животна средина Насер Нуредини. Добро вечер. Добро вечер. Со Невена Георгиевска од иницијатива О2. Добро вечер. А во дебатата по Скайп ќе ни се приклучи и Мите Ристов од Геосфера од Битола. Добро вечер. Добро вечер. Одиме со реклами, а потоа се враќаме во студио за да почнеме со дебатата. Добро вечер. Се враќаме во студио. Денешната дебата е околу енергетската криза и последиците на енергетската криза по здравјето на граѓаните и животната средина. Со нас во студиото се министерот за животна средина Насер Нуредини, Невена Георгиевска од иницијатива О2 и Мите Ристов од Геосфера. Ке почнеме со вас, министре Нуредини. Дали во престојниот период очекувате зголемување на загадувањето на амбиенталниот воздух? Секако и зошто? Прво, ние мора да би не искаме да кажеме дека последните години имаме намалување на разгледувањето заради мерките што сме земале заедно како влада и со невладни организации и по дигнување на свест. Но, што ќе имаме, може би, за жал, заради енергетската криза, е можно дека неколки граѓани ќе грејат со материјали кои не се над стандардите, под стандардите. Но, ние ќе продолжиме со нашата стратегија, како е бил секогаш, о почеток, јас бев прв, кога јас стигна пред 3 години и неколку месеци, кога кажа дека ние не можеме само да зборуваме за грејење во домови. Ние мора да зборуваме и за грејење во државни институции. Болници, школи, градинки, полиција, стациони на полицијата и така натаму. Од тогаш ние сме инвестирале да менуваме грејење на тие инфраструктури. Но, битно е, и додека имаме ние извештај сега со соработка со Универзитетот во Штип, заедно со UNDP е бил тоа и со поддршка на шведската држава, ние имаме сега извештај каде многу лесно се читува дека 30 нешто до 45% загадувања доаѓаат од биомаса, транспорт и диви fires, горење, на горење. Недозволено горење, да. Георгиевска, ваше мислење, ваше очекување од ваа иницијатива, што предвидува? Вака, прво, не би се сложила со министерот дека намалувањето на загадувањето се беше заради мерките, бидејќи мерки немаше, освен некои субвенции, инвертори што идеше, меѓутоа тоа беше во толку мала количина што не можеше се одрази на падот во вредностите. Оние падови на вредности што ги имавме последниве 2-3 години беа чисто само заради метеоролошките услови. Имавме многу повеќе ветровите денови и ние како иницијатива многу пати апелиравме кога се покажуваат вредностите да се стават сите параметри. Скопската Котлина е таква што загадувањето стои. Кога имаме ветер, тој се проветрува и тука самите вредности гледавме кога е јак ветерот дека буквално за саат време се намалува. Така да мислам дека оваа година, дури да не беше енергетскава криза, во случај да немавме повеќе ветровите денови, повторно ќе имавме зголемено загадување како пред неколку години кои го имавме континуитет 15 дена, вредности огромни, значи идевме и до 1000 арка. Така да мислам во однос на годинава, повторно ќе се молиме за добри временски услови, да имаме ветровите денови и да има, еве, владава да најде начин да не одиме на оние
горива, мазут, нафта и други кои уште толку ќе го загрозат и така загадениот воздух и здравјето на жителите. Сега би сакал да го прашам и господинот Ристов од Геосфера, кои се неговите очекувања за престојниот период, што мислите, како ќе биде во Битола, затоа што Битола покрај Тетово и Скопје е еден од најзагадените градови во Македонија. Токму така, се согласувам со Невена дека намалувањето на загадувањето во претходните неколку години не беше како резултат на преголемиот број на мерки кои што беа направени од страна на владата за да се намали тоа аерозагадување, туку пред се се должеше на климатските услови и конкретно за Битола немањето на голем број на денови со температурна инверзија, кој што е карактеристична особено за Пелагонискиот регион, иако генерално ја има и во сите останати котлени во Македонија. Така што пред се тој ќе го кажеме дека овој дел, всушност, намалувањето на аерозагадувањето во овие неколку години пред се се должи на климатските услови и за очекување дека во со ваквата енергетска криза и со ситуацијата која што не се случува, дека ова година ќе имаме и текако големо аерозагадување, со оглед на тоа дека покрај домакинствата во Битола, во близина на Битола ни се наоѓа и еден од најголемите аерозагадувачи, не само во државата, туку и во Европа. Како што може да видите, министре, гостите се малце скептици околу мерките, повеќе сметаат дека доаѓа до, повеќе сметаат дека ветрот е причината затоа што паѓале, затоа што немаше толку загадување. Така што ме интересира, освен еве инверторите, електричните точаци, што тоа е сепак поспор процес, побавен процес, тој бара повеќе време. Што може да биде брзо на краткорочно? Еве доколку оваа сезона 3 дена поред се надминат граничните вредности, кои ќе бидат мерките што ќе ги препорачува? Прво, ако можам да одговорам на тоа што бил кажам претходно е дека јас не сум ни метролог, не можам да кажам прогноза да за година да дали ќе биде топло или ладно, зима и заради тоа не можеме да кажеме дека ќе биде полошо или не полошо ако имаме енергетска криза. Јас што можам да кажам е дека се тоа што бил направен, нормално дека и е бил подобра метролошката состојбата претходно, но секоја грејање што ние повлечеме, што ја употреби мазут или нафтата, и сега употреби нешто по еколошкото, значи дека ние подобриме ситуацијата. Никој не може да му каже дека не бил така. Заради ние сме дадале то 10.000 инверторите. Ние сме направили измена на грејење на неколку болници, градинки, школови. Тоа значи дека ние намалуваме употреба на мазут, дизел и тоа неоколошка горива. Тоа би сакал да кажам прво, мислам дека тоа е битно. Добро. Дали има брза решение? За жал не. Ако имаше некоја брза решение, сите тука кои седаме ние, ќе дадеме тој предлог. Брза решение за решение на аерозагадувањето. Но проблемот е дека так точно е, ние живееме во Котлина, во Скопје, во Полог и неколку други нашите населени и градови. И тука ние имаме тоа инверзија. И тоа направи резултатот. За жал, нашата методологија на грејање е стар. Идејата целосно е бил ние да изградиме гасна мрежа од државата и да имаме диверсификација на можности на грејање. Дали ќе биде со газ, дали ќе биде со струја, дали ќе имаме топлификација и другите можности за грејење. Тоа значи дека, за жал, брза нема, никогаш нема да има. Ние не сме први да разгледаме и да позбориме за Полонија. До Полонија сме имали истати проблеми во Кракао и другите градови. И таа траеше неколки години, декади, да се решат со таа проблема. Заради тоа, стратегијата, повторувам, секогаш на сите, и јас кажав, сите мора да седнеме ние во една маса, ова не е политиката, ова е долгорочна стратегија на државата, сите политички партии мора да седнат во една маса, да зборуваме за битна инфраструктура во државата, со поддршка и со соработување, извинете, кажем, со соработување со невладини организации и со граѓани. Ние зборуваме за здравје на нашите граѓани. Тоа значи дека мораме ние да имаме можност да инвестираме како држава во обливни извори, да градиме тоа мрежи за газовод или дали е за топлификација. За жал,
тоа, за таа има много, потреба за многу средства, не мора да инвестираме доволно, но во исто време во целиот свет се наоѓаме од криза на другата криза. Секогаш буџетот е бил предвиден да, за поддршка на граѓаните во, и во приватен сектор, и за фирмите, но и за платите местација. Тоа не значи дека ние, како Министерство, повлечеме од дебатата во влада, секогаш ние дебатираме за тоа, сека година ние зголемуваме нашиот буџет. Од моментот кога јас станував министер, бил 390 милиони денари. Сега ние имаме повеќе од 900, сите мерни станици вработуваат во функција во држава, сите параметни. Да, ке стигнеме до мерните станици. И продолжиме со тоа. Вие велите обновливи извори на енергија. Еве за загревање да земеме, затоа што загревањето е посочено во сите истражувања и ваши и на невладината одва како еден од најголемите проблеми при загадувањето на воздухот, особено со дрва. Да речеме фотоволтаици. Георгиевска, кажете ми, дали ја знаете вие процедурата, што се треба да се направи за да може да поставиме фотоволтаик на нашиот покрив? Не ја знам процедурата, иако, пример, последен кад сум во зграда и би ми одговарал, меѓутоа, кога се распрашав, кажа дека е многу комплицирано, така да во однос на тоа останува да размислиме, ја кој ќе имам време, во секој случај кога би имала куќа, бидела на насока да биде што подобро енергетски ефикасно изградена, енергетски независна, значи фотоволтаици и енергија од ветрови. Значи, мислам како држава дека треба да идеме во таа насока. Жално е што сме на таква добра позиција, каде сонцето би требало да не биде еден од главните извори на енергија, ние од тоа што ништо не може да се реши за неколку години, ги губиме годините, значи со години го правиме тоа и ние не имаме една стратегија со која ќе развиваме земјава во таа насока дека треба да бидеме што поенергетски независни и кон што повеќе обновливи извори. Еве конкретно гасоводот од Водна. Пред 4 години ни беше кажано дека за 3 месеци ќе биде направено. Иако ние како невладини укажувавме на тоа дека теренот по кој се оди ќе има проблеми. Значи не слуша и еве што има, мислам имам и сечени метри квадратни дрва, значи 4-5 години сме со таа ситуација, а гасоводот се уште не е нити гасот протекол, нити гасоводот е до крај завршен. Зашто го изгубивме тоа време? Дали има одговорност кон некога? Да, тоа би сакал ја да го прашам министерот. Значи, кога се преземаат одредени чекори, потоа нема никаква одговорност и затоа тие грешки ни се случуваат повторно и повторно. Мора едноставно да си ја сватиме сериозноста. Како што кажав, тоа е наша држава, се работи за здравјето. И луѓето, и самите функционери, додека лично некој не е погоден, не го осеќа дека ова загадување не е сега што го збориме, што го дишеме фактички е последица не само на нашето здравје, него и на нашите идни генерации. Почнуваме да гледаме како да ги спасиме децата од земјава. Значи, само да ги тргнеме, ако веќе нема решение, каква иднина ни имаме во земјава. А имаме шанси да направиме да биде и не само во поглед на енергијата, него во поглед и на тоа што самото загадување ни е труе и почвата, а знаеме храната каков ресурс е во иднина, дека еден од клучните ресурси, место да имаме здрава почва на која можеме да одгледуваме здрава органска храна. Еве министре, кажете ми, велите да мора да се свртеме кон обновливи извори. Тука потполно се слагам, сите сме тука на иста линија, но не гледам толку напор кај вашите колеги во влада. Значи ја не гледам дека се градат, да, имаше сега се пушти баш фотоволтаична централа. Но тоа е една. И таа е капка и незината моги беше околу 30 мегавати, што не е многу, но сепак е далеко од задоволително. Истовремено гледам дека се откопува нов рудник за рек Битола, а не гледам дека се носи цевководот до рек Битола за да може истовремено или барем паралелно да се прави капацитет кој би работел на газ. Кога цената би била прифатлива? Зошто има некако дисбаланс во тоа? Има најави, но нема реализација. Гледате, нека не е дека нема реализација. Прво, да, согласувам дека, за жал, неколку работи се траја под многу долго. Не е тоа потребно. Но тука мора да бидеме и по-транспарентно да кажеме зошто се доцнат тие работи, за жал.
Сега гасоводот примарна мрежа до Битола, Тетове, така натаму до од 90% нешто е завршена, но најголемиот проблем што ми ние имаме во државата е експроприација. Таа процедура за жал трае многу. Ти имаме мали парцели каде можеме со секој граѓан или собственик на таа парцела да се седнаме, да одиме, и таа е една од проблемите. Тука мора да бидеме искрени и транспарентно, но за пошумување на таа дел од водно, јас се согласувам. Идејата е бил да биде реабилитиран тоа после тоа. Тоа била идејата, но зошто? Тука може да прашате тие кои се во локална власт, не сега, но секогаш, кој бил претходно, сега не зборуваме, сега не зборуваме за сега и за претходно. Но идејата е ова. Ние не можеме, не сакаме и никогаш не можеме да продолжиме со јаглен во рек Битола. Стратегијата е ние да декомишн, да затвориме рек Битола на касно 2030 година. Идејата, меѓу време ние, газ е транзишнал солуција. Да. Топ 2050, извините. Каде ние сакаме да бидеме карбон неутрал или како се вели таа? Независни од јавен Независни, да нема испуштање. Да, да имаме неутрално со greenhouse gases, како се вели тоа. Заради тоа идејата едни од блокови, најмалку, ние да инвестираме за конвертираме да се конвертира јасно од јаглерод во газ. Да работи во газ. И може би второто, меѓу време, заради тоа и за фотоволтаици, заради тоа Чебрен е една најбитната инфраструктурата во држава. Ние можеме да изградиме обливниви извори, фотоволтаични и ветерни и така натаму. Ако нема балансерот во државата и тоа батеријата која ќе балансира кога имаме сонче, кога имаме ветер, заради тоа не е константно, тоа се менува, заради тоа имаме ние потреба за, да кажеме, батерија или балансерот на државата. Тоа е Чебрен. За жал, ние не сме били успешни во државата. Ние збориме за Чебрен од 1984 година. Ове 14-та понуда, да. Мислиме дека ќе бидеме успешни, мораме да бидеме успешни, ако ние сакаме да бидеме независен од јаглен. Добро, еве, вие доаѓате, пред да бидете министер, доаѓате од банкарскиот сектор. Што е потешко, да се земе кредит за постројка која работи на јаглен или да се земе кредит за да се инвестира во обновливи извори на енергија? Нема ни прашање тука, тука нема кредит од ни една банка, Европската банка, реномирана Европската банка, нема кредит за јаглен. Тоа значи, е до 2030-та ние осломе неготино и рек Битола, може да ги сервисираме и плакаме од пари од буџет за било што да е. Да, гледате, ние што имаме потреба за ново филтери, десеволизација и така на тамо. Или ќе инвестираме во обливни извори. Нема ни една европската или меѓународна реномирана банка која ќе даде кредит за јаглен, ни за мазут. И има и се и сега за сега не сме сигурни додека Европската унија ќе одлучува, направи одлука дали газ е транзициски, транзицијонски, дали е транзиција или да се оди директно на. Тоа значи дека немаме ние да дадеме средства да инвестираме со кредит во рек. Ние мораме да најдеме други решенија во државата. Бараме? Бараме, секогаш. Гледате, јас искрено тука мора да кажам, заради тоа, пока повторувам. Има неколку работи во државата со која нема политика. Ние зборуваме за битни инфраструктурални проекти. Ни во една мандат немаме ние да изградиме вакви проекти. Заради тоа, мора да седнеме сите заедно, да направиме, да имаме заедничка визија за државата, да знаеме каде одиме. И не да блокираме неколку работи. Сега имаме неколку закони кои за жал се доцна во собрание. Зошто? И јас не разбирам. Заради ние сите зборуваме на интерес на граѓаните, да, има за фотоволтаици. Зато што тој го најави вашиот колега Бочварски уште кон крај на август и тоа е друг закон, тоа е закон за измените што беа за да се улесни. Ја ради тоа ја прашав и господата Георгиевска, сакав и господин Христов, дали воопшто знае? Да услесни, така вели, да услесни, да кризија. Да, да се улесни, да се улесни. Процедурата за фотоволтаици. Тоа е бил поентата на закон. И ние сега, сам ние, како Министерство, направиме измена на уредба за приватниот сектор. Да нема потреба да направат елаборат за една инфраструктура која екзистира. Ако сака да се... Да... Вие сте запознаени со процедурата за фотоволтаици? За жал, има многу бюрокрација. Тоа немам и да ве... Кажем нешто друго. Има, за жал, бюрокрација. Тука ние сите пробаме да кратиме тоа целостна бюрокрација за
домови и за мали и средени кои... Тука би сакал да, да, да само секта. Може едно прашање. Дали имате анализа доколку се олеснат максимално овие процедури? Дали имаме доволно фотоволтаици кога ќе дојде наплив на барање? Ја колку што знам, и тоа е проблем. Ма не, гледате, тоа е со глобалниот состојбата, сите барат сега обновни избори. Тоа значи дека... Ако го има побарувачка, нагло ќе рипнат и цените, како што е кај нас, дали таа цената не треба да се регулира сега, на тоа? Сега се слушаме од пазарот, тие не се поскапуваат. Фала Богу, но дали ќе имаме доволно, тоа е нешто друго, но може би ќе поскапува. До сега, сега има доволно. Од тие што слушаме граѓаните и приватен сектор, кои сакат да плейс, извинете, да стават фотоволтаици во кровови. Идејата, наша идеја сега, и ние како Министерство, и Министерство за економија, и транспорт, сите пробаме да направиме или измена на закони, или на уредбите, да ослесниме Олесните пристапот и постапувањето, но сепак процедурата е тука, ја мислам, сега за сега најголем проблем, а потполно се сложувам со господијата Георгиевска. Имам чувство дека кај нас, како што рековте, чекор по чекор, меѓутоа не треба чекор по чекор, него треба паралелно да идеме и да имаме секогаш и резервен план. Ако да, не помине план, ова, значи што ова? Ние немаме никоја таква стратегија. Мислам, жално е што чекавме да ни дојде криза, па сега да се насочиме кон фотоволтаици. Еколошките здруженија предупредуваат со години за малите хидроцентрали, значи немаме скоро никаков ефект, а беа субвенционирани од државата. Во однос на тоа колку сме како држава сиромашни во однос на вложување на вакви проекти, а од друга страна сме пребогати за огромна администрација. Значи тука е решението. Ние мораме да скратиме на тоа што не е битно, а да вложуваме во тоа што не е битно. Би сакал тука, извинете министре, би сакал тука да го чуем мислењето на господинот Ристов. Еве, дали вие знаете што се треба, каде се треба да отидете за да добиете дозвола за фотоволтаики? Колку тоа би помогнало фотоволтаиците? Колку би помогнале во Битола? Затоа што грејењето е еден од проблемите за загадувањето во тој град, покрај рек Битола. Искрено, процедурата не ја знам во целост. И се согласувам дека е малце нејасна и се потребни голем број на документи. Оно што јас сакам да се надоврзам на разговорот со министерот е, се спомна рек Битола во неколку ситуации овде во разговорот и би сакал, бидејќи сум од Битола, да потенцираме дека всушност 40 години рек Битола е во... Ало, дали се слушаме? Да, да. Да, добро. 40 години рек Битола е во функција. Зборуваме за престанок со работа на рек Битола, а од друга страна сега повторно го потенцираме незиното колку што може по-голем број на години експлоатација. А од 1. јануари 2019 година требаше да започне тој тригодишен план за замена на електростатските филтри на оджаците и веќе од 2022 требаше ние да дишеме многу почист воздух со оглед на тоа дека оджаците на рек Битола и горењето на некаде околу 5,5 милиони тони на јаглен годишно емитираат некаде околу 3000 тони на прашина и тие се должни се на некој начин се виновни за негде околу 70% од емисиите на PM2,5 честички во воздухот. Е, сега сакам да прашам министерот, докаде процедурата со замената на нови електростатички филтри, без разлика на тоа дали рек Битола планирате да ја затворите од 2030 година, или тоа ќе се пролонгира за, сигурен сум, за уште 5-6 години со оглед на ситуацијата. Министре? Така, гледате, тоа бил предвиден. Сме имале и неколку разговори со менеджментот од СМ. Идејата да било предвиден и тоа е јавна набавка на СМ. Тие мора да говорат до каде се со таа процедурата. Но, ние не зборуваме за 2030, не кажеме најкасно до тогаш. Идејата е по-рано да затвориме рек Битола, по-добро заради. Ние сите сме мора да бидеме знаење дека 2/3 од нашата струја, за жал, производиме од јаглен во рек Битола. Тоа бил секогаш, не 40, но 42 години. Секогаш е бил предвиден да
затвори секоја термоцентрала која се управува со јаглен, после 40 години нормално е предвиден да затвори. За жал сега ние не можеме да кажеме што не бил направен пред 30 години. Тој план за смена на електростатските филтери, односно и самите кажувате дека веќе нема кредитирање за термоцентрали. Тоа значи дека тој план пропадна. Но тоа мора да предвиден во... Не вовте пред 4 години. Тоа мора да биде предвиден во програмата на ЕСМ. Добро, ќе прашам и од ЕСМ тогаш. Вака, најдов една ваша изјава во која што велите дека, како најава, ќе разговарате со приватниот сектор околу воведувањето на данок за испуштање на јаглен диоксид. Сега тоа е некаде околу 60-70 евра по тона, ако не се лажам, не сум точно сигурен. И дека тие пари би ги реинвестирале од данокот во обновливи извори. Да. Што се случи со таа идеја? Колку пари би се собрале за тоа што, еве, колку испушта, например? Се прво, ние мора да бидеме искрено дека нема да збориме за 60 евра. Сега за сега ETS во Европата е повеќе од 90 евра. Тоа е што друго, ние првото. Но ние мора да бидеме спремни со тоа што вели CBAM. Cross Border Adjustment Mechanism. Тоа ќе доаѓа од Европската Унија. Од 26-та година предвиден ние да платиме данок за сите тие производства, што продукти, што ние ќе употребиме јаглена рода или нешто друго да производиме. И нашиот најголем партнер, пазарни партнер е Европската Унија. Значи, ние мора да платиме данок тогаш. Идејата е, и ќе биде предлажан во влада до крај на годината, нов закон за климатски промени. И, но, не сакаме ние сам да бидеме. Тука мора да балансираме, мора нормално ние да бидеме спремни и да спремаме нашиот приватен сектор. Но, кога ќе направиме тоа, заради сега сме во консултација со сите нашите комши во регионот, со Србија, со Албанија, со Црна Гора и се другите, да имаме една заедничка став, да имаме carbon pricing во и во нашите закони. Заради, ако само ние презентираме таа данок за carbon pricing, тоа значи дека утре ние ќе направиме disadvantage, извинете. Нема да биде, нема да бидат во предност некои компании, да. Од другите фирмите во регионот. Тоа тоа идејата да имаме една заедничка став, исто како е Европската унија има, тоа значи дека за Западен Балкан да имаме една цена за тоа carbon pricing, извинете, како се вели тоа. Тоа идејата, сме имали неколки консултации со колегите од районот, прифаќена идејата, заради сите се сме свесни дека од 26-та година ние ќе плаќаме данок на Европската Унија, ако не повлечеме полека од фосилни гориви. Но оној данок граѓаните што го плаќаат исто во однос на еколошки такси, дали се знае каде оди? Кој еколошки таски првото мора да бидеме прво, извините, не одговоров на целосно прашање. Не, тоа што бил што е предвиден да земаме од таа данок е целосно да ми реинвестираме за обливни извори. Yes. И прво е за битола. Добро. Имаме и таму простор кој е една стар рудина, рудник, извините. И можеме да земеме. Но за другите, да, сега сме во разговори. Дека, за жал, не сме имале тие вакви идеи, секогаш е бил, но за жал, секоја година имаме нов предизвик со глобална кризи. Но идејата е да, тие казни што е платено од приватен сектор, тоа е данок што е бил платен од граѓаните, да имаме фонд за животна средина. Тоа е идејата, за тоа борбам секоја година во буџетот и ќе продолжувам додека што сум тука, но за жал, дали е бил пандемија, дали ми била криза за храна, криза војна сега во Украина или енергетска криза. Мора да знаеме што не се приоритети. Да. Приоритети е да поддржиме нашите граѓани и приватниот сектор, заради ако не, ќе имаме рецесија многу брзо и тоа нема никој да помогне. Еве, би интересира баш прашањето на Георгиевска е одлично. Еколошка такса, затоа што, еве, јас лично платив еколошка такса при регистрација на возило, мотор. Тоа е исклучително стар и се плаќа такса. Каде одат тие пари? Колку пари се собираат? Имаме ли ние податоци? Имате ли вие податоци? Дали влегуваат тие во тој фонд што го кажавте или воопшто доправа треба? Сега не. Тоа оди се на големиот дел, тоа оди во централна буџет, како би бил секогаш.
Ние бараме да направиме анализа за тоа, но дело тоа доаѓа во Министерството за Живна Средина за програма за води и нешто друго. Но најголемиот дел оди во централниот буџет. Сега не дека бил одлука сегнашната влада, но секогаш бил така. Ние сме барале од 2020 година да почнеме со измени на таа. Како кажа ви претходно, за жал, пандемијата направи секогаш измена на планови. Но, тоа не значи дека не е предвиден за 23-та година сега. Да почнеме, анализи се во тек, и да знаеме колку ние, како држава, собираме за тие даноци. И да инвестираме повеќе во област на живната средина. Дали може вие имате информација? Не. Не, тоа и неколку години исто го прашуваме. Буџетот за животна средина секогаш е мал и мислам дека вие како министер треба да се заложите за многу поголем буџет во насока на тоа, зашто во поглед на животната средина тоа се имплицира и во здравјето, и понатаму уште поголеми трошкови. Како партија се ребрендиравте, како зелена партија, ја мислам дека треба да бидете еден од најважните министри, каде што ќе се удри фокусот во однос на сите други прашања, зашто нас екологијата, како што доаѓа избориве, екологијата добива значење, меѓутоа тоа останува само програмите. Сакаме да го видиме конкретно на дело. Океј, ако можем да одговорам на тоа. Како? Првото, да, јас кажа претходно, буџетот е бил 390 милиони денари. Годишно буџет на министерство. Сега е повеќе од 900. Инвестираме во канализација, вода за пиење и така натаму. Првото, втората фаза за од заем на Европската банка за инвестицијата, 50 милиони е бил кај министерство за транспорт, сега ќе биде во министерство за животна средина. Сега ние уште очекуваме во собрание да помина закон за депонии и за трансфер станиците и така натаму. 55 милиони ќе земаме како министерство. Мислам дека од 380 милиони или 90 милиони денари, сега сме повеќе од неколку стотини милиони евра, ние направиме тие, но имаме и планови, имаме и стратегијата, каде ќе изградиме ние централни депонии во регионите, да значи дека ние инвестираме. И ќе продолжиме, да, се согласувам, дека не како министерство, но како тема, живот на средина мора да биде приоритет. Е, так. Исто време е приоритет и ќе продолжува да биде приоритет. Но, ова не е екскюз или да се повлечеме од аргументот. За жал, и јас не очекував, кога јас кажав да, ке доаѓам, да бидам член од влада, дека од пандемијата, ќе седам 8 месеци ќе бидам во техничка влада, кога не сме имале ни собрание, после тоа сме имале парламентарски избори, локални избори, војна, енергетска криза. За жал, идејите, моите идеи бе тоа друго, а друго, за жал, не можеме да се стигнеме на таа цел поента, но, што би сакал да кажеме дека сме направиле големи чекори напред. Што би сакал да кажеме дека сме направиле, исто се седа, ако тогаш можеме да кажеме зошто во Германија сака да почне да употреба јаглен. Да, се сите се иштете. Тоа значи дека и во Германија ќе почне за жал да употреба јаглен. Што би сакал да кажеме, не дека ние сам, ние пробаме, но сме во една тешка состојба. Не само ние, но... тоа, видите, ние не се враќаме кон јагленот, ние воопшто не го ни напуштаме. Тоа е еден од проблемите, иако имаше најава, еден од проблемите со тоа се слагаме сите овде што сме на дебата. И заради тоа имаме стратегија да повлечеме од употреба на јаглен. За жал, да, увезиме, ќе увезиме и ќе увезуваме. За жал, мазут за ТЕЦ Неготино. Не се согласам, но... Кој е вашиот став по струја или немаме струја прашањето? Сакам да кажам дека сега се фокусиравме некако на јагленот, загадувањето во зимските периоди. Да. Еве, ги имам податоциве за Каркош и Лисичета. Загадувањето во зимските месеци, да, околу 30% се должи на согорување на биомасата, меѓутоа имам исто и на мазот, негде околу 10%. Значи, ипак, колку и да се менуваат, има одредени објекти каде што се гори мазутот. Потоа иде голем дел иде и околу 10% и на собраќајот. Ние дозволивме увоз на коли што Европа ги забранува за користење. И таа популистичка метода никој не намерава во однос на тоа добивање гласови, да. Точно. Исто така и градежништвото е учествува во загадувањето.
Спомнавте прочистителна станица за градов, меѓутоа... Ке стигнеме до тој, овој угол, јас сакав тоа да го отворам. Зашто ние упорно ги повлекуваме во градовите луѓето, затоа што немаат никаква перспектива, а во оној проблем кај што имаме загаден воздух, ништо толку донесуваме луѓе кои ќе предизвикуваат загадување и ќе се трујат. Министре, според Новара, 19 години е просечна возраст, е просечна старост на возило. Да. Таа е точно. Така е околу 19 години. Заради тоа сам секој би сакал да вози ново возило. Заради, да, да не се... секој сака нормално, но заради тоа ние сме направили предлог и сме во соработка со Министерството за економија и внатрешни работи, ние да не возможиме увоз на тие најмалку над, под Евро 5. Европе. Или ако можеме да зборуваме за Евро 6, Евро 6 од 2014 година или 15 околу тоа. Евро 5 од 2006, ако не грешам некого, идејата да не дозволуваме се со на под тоа. Но таа е точно. Мазут за жал уште употребуваме. Прв за моја чудност е бил дека ние употребувавме мазут за клиничкиот центар во Чаир, за да болницата. За болницата. Заради тоа сме каде се што можно да мерува. И во Камово се, Куманово е тоа и таму сме направиле измена до нагрејање. Студентски дом исто имаше. Да, во центар студентски дом. Значи дека ние намалуваме употреба каде е можно, ќе продолжиме, но тука ние не можеме само да зборуваме за приватните возили. Поентата е да инвестираме е не јавна. Добро, јавниот превоз исто, мислам, да, сигурно си постари просекот е таму. Тие стари автобузи кои се потреба дизел. Меѓутоа, возможите на луѓето да купат кола сега за 2-3 евра, наместо да користат јавен транспорт, возат стара кола, загадуваат, губаат тој комодитет на автомобила. Или барем да им помогнеме на граѓаните да може да купат кола, која што ки, автомобил кој што ќе исполнува некои стандарди, затоа што сите го дишаме. Тоа јас имам едно прашање. Како ќе да возможиме тоа? Овозможиме тоа? Со алокација на средства од буџет, приоритет. Или да збориме со BMW и Volkswagen да дадат по ниска цени за тие возили. Тоа би било одлична идеја во секој случај. Идејата да имаме тоа план е бил ние да дадаме субвенции за електрични возили, хибрид и плагинс. Па и тие не се толку еколошки ако размислуваме. Се по-еколошки од другите. Или јавна јавниот транспорт. Ние имаме заем, влада попишува договор заем од ЕБОР за јавна транспорт во Скопје. И добра инфраструктура и безбедна инфраструктура за точаци, тротинети, затоа зашто им побрзо се стигнува до центарот на градот со точак. Сега би сакал вака кратко. За воздухот и може да зборуваме уште многу. Една емисија сигурно не е доволна, една дебата за воздухот. Тебе ме интересира, Скопје е, како што кажав, предпоставам се слагате единствен град, главен град без пречистителна станица. Кој е вашиот став? Значи, тоа е како да правите една куќа, субава фасада, имате полско веце позади. Мислам, така се однесуваме метропола, градиме висококатници, трговски центри, од друга страна повлекуваме жители и тоа на атрактивни, така наречени атрактивни локации, цените на квадратот одат до 2000 евра, а немаме пречистителна станица и фекалиите ни дат у Вардар и ние имаме кеј и река низ градот, која ни е полна со фекали и викаме дека сме у некоја метропола. Мислам, пречистителната станица е за 500.000 жители, колку што знам капацитетот, а Скопје у моментов... Не, за повеќе. Добро, Скопје у моментов, моментов функционалните се ми се чини... А ние не им даваме перспектива на луѓето дека не треба сите да дојдеме у Скопје. Зошто не се ангажирате лично да го решите проблем? Не, нема да го решиме, ние сме во ТЕК. Ние сме во втората еволуација на втората фаза на еволуација на запречна станица за понеди во запречна станица во Скопје. Ние сме обезбедили заем 126 милиони евра од ЕИБ и од ЕБОР. Ние имаме грант компонента од 72 милиони евра. Тоа значи физичка структура имаме, процедури се во тек, очекуваме, заради јас немам влимање во комисија, не би сакал да имам влимање во комисија, таа е независна комисија. Кога тие ќе завршуваат евалуација, ќе да достават извештај
ќе на информираат што е, дали е во ред или не е во ред. И ние, ако се оди како е потребно и како би предвиден, до крај на година можеме да опишеме договор за изградба на пречелна станица во Скопје. Која што би трае околу 3 до 4 години. Да, обавезно. И гледате, искрено, ова е една инфраструктура која мора да ја градиме ние, заради ние секогаш зборуваме за Европската Унија. Јас кога кажам дека немаме ние да бидеме член на Европската Унија додека ние немаме. Кратко прашање. И пречелна станица во Скопје. Колку имаме ние функционални пречистителни станици? Колку имаме функционални пречистителни станици во Македонија? Околу 26-27% од нашите граѓани имаат се сервисирано од пречелни станици. За жал, тоа е. Ние сега ќе ви кажам дека сме имаме ИПА проекти во Битола, за жал паднале пред година и пол. И тука би сакал да ви објаснувам заради процедурите, не само нашите, но и меѓународните. Ние сме почнале со тоа тендерска процедура, е бил одбиен од Европската Унија во Битола, заради не бил прифатливо за тие. Сега, ние сакавме да повториме истата, но сме добиле 20 страни со коментари. Не сме направиле им измена на целостна документација. Сега ќе почнеме, документација е повторно кај делегација и ќе почнеме за Битола. Исто така работиме за Тетово. Во ИПА 3 е предвиден за Велес и Штип и за Дебарце. Ќе продолжиме со Гостивар. Идејата е внатре 6 години и со Скопје нормално, да биде вклучен 80%. 80% од нашите граѓани во пречистилни станици. Тоа е задоволувачки за вас? И дали е остварливо? Мислам дека во однос на тоа каква експанзија има за градење и отварање работни места, мислам само во градот, воопшто не размислуваме како држава дека имаме други подрачја или во насока на развивање на земјоделски подрачја, каде што, како што реков, храната ќе биде еден од битните ресурси. Ни идеме во насока на градење станови и луѓе, мислам дека и две прочистителни станици нема да не спасат со ова темпо на градење. Според мене треба како град, како и другиве градови, да се дислоцираат, да се прави што повеќе инфраструктура за да можат луѓето да се повлечат од градовите. Веќе не е здраво живеењето во градовите. И тие населби што треба се градат надвор од градовите, треба во основа да бидат еколошки, енергетски независни и да функционираат сами по себе како целина. Едноставно да сватиме дека животот во градот не е некој приоритет, дека многу поубав и поквалитетен живот може да има и на некои 30 минути, 40 минути, ако имаме проточен собрак и инфраструктура да дојде ако мора да се работи во центарот. Ако можем заради тоа, да, имате право, апсолутно. Заради централирана администрација во Скопје. Заради тоа имаме ние миграција во Скопје, до Скопје. Идејата да му покажуваме и граѓаните дека може да живеат подобро и дека имат можности, дали е во агрикултура, во туризм или нешто друго во тие региони во државата. Се согласувам. Да, тоа е добра, тоа е добар план. Еве ме интересира, господине Ристов, каков е квалитетот на водата во Битола, со каква вода се полива во Пелагонија? Што имате, какви податоци имате во врска со тоа? Не случајно во Битола е одбрана како локација за изградба на пречистителна станица, тоа што процедурите не се завршени како што треба и пречките што се со кои што се соочуваме се тие, е навистина штета што тоа се случува, бидејќи досега требаше да профункционира пречистителната станица. Дефинитивно квалитетот на водите се многу лоши. Петиот канал во кој што се испуштаат отпадните води од град Битола и од индустријата се со квалитетна вода од четврта категорија, а во текот на летниот период дури вон класа. Така што тоа значи дека тој дел таму е комплетно мртва река и водата од тој канал се влева во река Црна и може да замислиме како влие врз комплетно врз целиот екосистем во понатаму во Црна река. Но јас сакам уште нешто да дополнам дека не е само дека треба да се изградат пречистителни станици. Ние некако во нашата држава одиме со мотото направи и остави. Значи едноставно не ги одржуваме работите како што треба. Голем дел од овие пречистителни станици кои што се во функција во помалите градски средини се соочуваат со голем број на проблеми, некои воопшто и на работа.
Значи џаби имаат направено пречистувална станица кога тие не се во функција заради тоа што нема средства за нивно одржување, сега со зголемената цена на електричната енергија, да, тоа апсолутно не функционира. На ова прашање ќе одговорите министре по рекламите. Со оглед дека времето не истекува, сега ќе одиме малце побрзо и со концизни одговори. Кажете ми, министре, што се случи со Матка, споменик на природата? И истовремено и до вас прашање, Георгиевска, дали ви изгледа Матка во моментов, дали ви личи на некаков споменик на природа? Прво ви сега да ми информирате, кога денес сме имале јавна дебата за закон за Матка и ќе продолжиме, сме среќни дека имаме согласување од град Скопје и од Сарај и мислиме дека во внатре од крај на година ќе имаме закон до собрание. Не личи дефинитивно, не само Матка и другите природни наши убавини, мислам убаво е да ги гледаме, кои ќе се погледнеш надоле, тоа е депонија, ѓубриште, катастрофа, Маврово ни е градилиште претворено, така да дефинитивно сме далеко. Не зголемивме површината на... Внатре последните 2,5 години ние сме зголемни тоа од 8,4% до 13,9% заштитни зони во државата, но тоа е само почеток. После тоа, ние мора да имаме добар управен план за тие заштитени зони. Сме во тек за Шара, Малешево, Осугово и така натамо. И тука мора да имаме добар управен план за одржив развој и нормално контрола, не само контрола. Гледате, кога ние зборуваме за заштита на нашата околина и животна средина, врска почне кај нас, кај секој. Ние сам мора да бидеме посвесни што ние денес направиме, кој колатерал ефект има утре на наша еднина. Еве конкретен пример да ви кажам, гледам дека шумата се сече, значи луѓе со камиони, и јас пошто имам свест, треба да излезам таму и да се расправам со луѓето со камиони што идат, а службите каде се? Не може секој поединец конкретно да реагира на поготово на висок криминал што се прави државата во однос на и организиран сечење шуми. Градежништвото се гради во национални паркови. Гледаме дека немаме никаква контрола и никаква реперкусија кон тие. Нема рушење на тие објекти. Него имаме нови закони за нивна легализација. Кој ќе почнеме од она најосновното, ѓубрето што го фрла секој граѓанин, тука се сложувам дека немаме култура. Меѓутоа имаме закон за некои работи, сме супер ние со законите, меѓутоа немаме имплементација на терен. Закон за јавна чистота, мислам член 14, тоа убаво го запамтив, 50 евра е казна за фрлање пикавец на улица или ѓубр. Прашав еднаш до полиција колку казни имаат изречено во текот на една година. Околу 800 казни беа на ниво на цела територија. Кога би се казнувало тоа, замислете колку пари во буџет би дале. За 2-3 месеци народот ќе се научи тука дали имаме свест или не, кога ќе ги удриме по живот. Првото не. Се би сакал да одговориме дека јас не барам од граѓаните да се разговарат со тие кои се во сечат не, нелегални не, криминални што вие велете не. Не ми доаѓа лично. Да најавиме тоа. После тоа заради се што најавен мора да бидат подготвен после тоа. Се отворат некоја постапка. Ако не се пријавите, се пријавите, фала. Да. Пријавите. Не смем да ги сликам, јас верувате дека ситуацијата е таква, гледате. Значи буквално ви се случува тоа, криминал, значи... а како граѓанин ве боли, а не можете да реагирате никако. Идејата пријавиме, ние имаме шума, полиција за шуми, ние имаме инспекторат за шумски полиција и таа и шумска инспекторатот. Па најавиме тоа. Тоа е моментот. Не сам ние како граѓани да се разговориме со тие кои се во теки или кои се чат, кои е нелегално. Тоа ми е поентата, ништо друго. Не, тоа кажам, ние да почнеме кај нас и таа да бирате, ние да бираме сам по инволвирани. Имаме уште само неколку минути, затоа за крај би сакал да почнам со господинот Ристов. Кои се вашите очекувања? Ке ја снема ли Битола од картата на најзагадени градови оваа зима? Или барем наредната? Тешко. Веќе премногу се доцни со имплементација на било што и ако сакаме да направиме нешто конкретно во борбата против аерозагадувањето, мора да преземеме крупни чекори. Ние неколку години веќе на некој начин сугерираме цело време и до институциите и до јавноста дека а тоа го кажуваат и самите студии кои што се направени, конкретно ова година се направи нова студија за
аерозагадувањето во Битола, страна на Универзитетот Госе Делчев, во кој што се гледа дека на вистина, барен за Битола, аерозагадувањето е над 50% отпаѓа на биомаса и негде околу 20% на затоплување од институции. И тука ние мора нешто да преземеме. Ние цело време само го ја префрламе топката и само зборуваме на ова секоја година, веќе 10 години поред. Јавната свест е на високо ниво во однос на тоа. Сите знаат што треба, што не треба. Меѓутоа треба некој да спроведе и да направи. И затоа ние цело време сугерираме до институциите да направат измени во законот за дистрибуција на суво огревно дрво, бидејќи голем број од населението, од граѓаните добиваат влажно дрво кој што продуцира големи количества на PM честички во воздухот. И тоа мора да се рече институционално еднаш за секогаш, за да само од ова можеме да добиеме некои си 30-40% намалување во аерозагадувањето, само од намалување согорување на суво дрво. Благодарам, госпоѓо Георгиевска. За крај, како да повикат тог степен на еколошка култура и само се овде кај нас? Прво треба институциите да покажат решеност во тоа да се справат со се она што не е во ред. Значи, казни за загадувачите, кога излегување на терен, кога ние како граѓани повикуваме, казни, опомени и казни са самите граѓани кога загадуваат. Така да, и кога граѓаните ќе знаат дека тие пари од еколошка такса или од казна идат за наше добро повторно, вложување во еколошки проекти, ќе имаме резултати. Од друга страна, мора да се каже дека ова загадување што го имаме, и тука и еколошка свест, не е само за еколошка свест, него едноставно сите да биеме свесни, дека загадувањето ни е од повеќе извори. Не треба сега, еве, конкретно примерот со дрвата, меѓутоа треба да ги намалиме по сите основи. Од автомобили до градежништво и сите други извори. И така. И јас само сакам да кажам уште еден податок во однос на тоа, ефтино скапа криза. Имам информации дека од 4.500 до 5.000 имаме ново заболени од канцер. Иако загадувањето не влие само на канцерогени заболувања, него исто кардиоваскуларни и респираторни проблеми. Третманите, од едни од поевтините третмани годишно за еден пациент е минимум 20.000 евра. Значи, колку не кошта како држава лекување од тоа што ги граѓаните не дишат и загаден воздух, имаме и загадена почва и загадена вода. Министре, за крај, кои се вашите следни чекори? Што е приоритетот? Еве, во наредните три месеци, што ќе биде првото што вие ќе го првото е, сакате да го завршите? Мора да обезбедиме, да подигнеме свест на сите институциите и граѓаните, да бидеме по-загрижени за материјали што употребиме за грејање, да биде тоа со стандарди. Бритно, и да продолжиме за тие проекти што има за пречистилни станици, да почнеме за тендерска процедура или за попишување договорите, и што би сакал е да помине закон за заем, за централни депонии и за инфраструктурата во државата. Тие ќе бидат најголемите приоритети во државата. Ако се функционира собрание. Ако се функционира собрание. Ви благодарам многу. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Останете на фреквенцијата на телевизија Телма. Благодарам.